Традицијата е тука за да се одржува. Општинската организација на СДСМ во Кавадарци од првата година на своето функционирање традиционално ја слави Василица и тоа е прилика и да се видиме и да си посакаме здравје, среќа и успех во новата година, меѓутоа исто така да позборуваме и за она што е актуелно и во Кавадарци и она што ги мачи граѓаните и во Македонија. Така што денешнава посета ја искористивме и за честитки, но и за работа. Македонија тргна од политичка во една сеопшта државна криза. Значи, имаше еден период кога владата ја претвараше и покажуваше со прст кон опозицијата како нивен голем непријател. Меѓутоа, кон крајот на 2014 година за своји непријатели ги прогласи и студентите, и професорите, и хонорарците, и земјоделците, и сите оние кои што се осмелија да кажат дека не размислуваат на ист начин како владата. Денеска во Македонија се гледа дека институциите се празни од секаква суштина и да влезете во парламентот, ќе видите пратеници кои што ако не спијат додека трае комисијата, тогаш чекаат да дојде 3 часот после полноќ за да донесат суштински закони без елементарна дискусија. Власт која не сака да разговара со својот народ не е демократска. Власт која не сака да ги слушне поинаквите мислења не е слободарска. Власт која што бега од својот народ, бега од мислењето на граѓаните, е власт која што нема да има светла иднина.